Господине Герасимовски, речи си, 2 месеца сте на чело на Обштина Центар, што и не е така мал период, да речам, за да се воспостават основните тела за функционирање на Обштината, например, Советот. Зошто уште немате избран председател? Да, Обштина Центар е, помислам, единствена Обштина која што се уште нема избрано председател на Совет и се уште функционираме со преставач и одлично функционираме. Имавме 3 седници на кои што највозрастниот советник, односно советничка, ги води седниците. Центар е малку поинак во општина од сите останати и секогаш сме први во сите работи. Најтранспарентна и најдемократска. Не ни е целта по било која цена и на било кој начин да го придобиеме местото председател на Совет и да тоа биде на СДСМ и коалицијата. Има и други можности, има и други начини. Целта ни е да покажеме и докажеме дека сме поинакви од другите и дека општината може да биде и покрај тоа што мнозинството е моментално од СДСМ, зашто да не биде председател на Совет и од другите политички партии, односно од другите коалиции. Во вторник имаме седница на Совет, каде што е ставена и таа точка, односно имаме враќање на подпочнување и завршување на првата седница, каде што е ставена точката избор на председател на Совет, а потоа имаме и точка буџет. Ве поканувам да присуствувате и директно се запознаете како ќе течат работите и кој ќе биде председател на Совет во Обштина Центар. Дали е веќе договорено кој ќе биде? Има мнозинство? Ќе видите на самата седница. Ве прашувам, бидејќи има неофицијални информации дека СДСМ веќе има обезбедено мнозинство со помош на Левица. Особено поминатата седница, кога овие две партии гласаја против амандманите на Шанса за Центар, за да се прави стратегиска оценка за влијанието врз животната средина на доповите. Како што и напоменав, ве поканувам утре да присуствувате на седницата. Како прво, СДСМ нема договорено коалиција со Левица. Дополнително имаше доста амандмани кои што беа поднесени од страна на Шанса за Центар. Дел од нив кои што се правно издржани беа доставени до секторите и се вметнати во програмата. За разлика од минатата година каде што имало 61 точка, сега имаме 91 точка во програмата, значи плюс 30 точки. Сите оние предлози, програмски, барања од страна на јамадмани, од страна на Шанса, беа внесени предходно. Дополнително имаше предлози, на поголем дел од програмите, од страна на Шанса за Центар, и не бевме ние против. Све што беше издржано, беше предходно ставено. Дополнително за сите предлози, јамадмани, добива стручни одговори од страна на нашите сектори за тоа што е издржано правно и што може да се спроведе и вметне во самата програма. И не СДСМ и Левица. Значи, на нивните предлози имаше 3 гласа до 4 за, а тоа беа советниците на Шанса за Центар. Сите останати советници или гласа воздржано или против. И не само за овој амандман и овој предлог. Тука и за останатите кои што не можеа правно или самите секторски вработени дава образложение дека не може да се реализираат. Сите што може да се реализираат беа вметнати во програмата за работа на Совет. Градоначалник Центар одамна е градилиште, но се поголем е и отпорот кон тоа во општината. Ке почнам со актуелниот случај за многукатниците кои треба да се градат кај Holiday Inn. Таму се произнесе градежниот инспекторат, ве повика вас, се веќе цитирам како општина, а градоначалникот, комисијата за урбанизам и суватниците да се произнесат по забележаните неправилности при давањето на дозволата за градба. Градежниот инспекторат смета дека општината треба да ја прекине градбата. Како го коментирате ова? Значи, таму е дадена дозвола за градба. Таа е правосилна. Таму за овој предмет и за останатите кои што јас ги велам врели костени, имавме доста состаноци со комисијата за урбанизам која што е подградоначалник, која што е
внатрешно надворешна, односно со членови кои што се од внатре и членови кои што не се вработени во општината. Имавме доста состаноци со правниот сектор да бараме начин што би можело понатаму да се случува со оваа градба. Пошто правосилна дозволата за градба, ние во моментот не можеме правно, не смееме дополнително да реагираме. Знаеме дека има предмет во јавно обвинителство, јас неколку пати кажав и во предизборието, а и сега за која се говори на истава тема, дека доколку јавното обвинителство даде насока, дека таму има било какви нерегуларности, дека ќе бидеме први што ќе искочиме на терен и ќе бараме да се врати во првобитна состојба. Редица нови згради треба да никнат и кај поранешна треска. Има и неколку висококатници, има 15 објекти за домување и 9 градежни парцели, кои што се планира со идејното. А за разлика од тоа како е сега, сега имаме 48 поединечни парцели, каде што се П плюс 4, П плюс 5. Со новото има и малце повисоки згради, пошто така одлучили архитектите, за да тоа биде и поурбанизирано, да дел од зградите што се повисоки одат на кај Рузвелтова, да има поубав зелен појас, да има подобро сообраќајно решение и све останато. Во наредниот период ќе свикаме дополнителни средби со инвеститорите и со комисиите за урбанизам, да во тој дел најдеме начин и заедничко разбирање. Не успевате да се справите со градилиштето Спроти Беко, таму гради познат бизнисмен, иако нема важечка дозвола. Зошто го дозволувате тоа? Значи, од страна на општината е дадено од страна на инспекцијските служби, има и стајане за рушење. Не можеме да рушиме во моментов, поради тоа што истото е во јавното обвинителство. Ако бараме начини како да го стопираме, ме начинот да се произнесат институциите. Таму има решение за рушење, но има он предходно решение каде што за дооформување и слично, но на тоа што се гради е малце погабаритно тоа што предходно било, како што ги видов документите. И е давано на второстепена, па е враќано назад, сега моментал е во обвинителство, по нивно произнесување ќе постапи општината. На делот водно, како што објавивме, веќе издадена една дозвола за градба од вашиот предходник, а сега во процедура во вашиот мандат е уште една. Како ќе се справите, како ќе се произнесете по ова? Може би е легален текот на барањата, меѓутоа каде е јавниот интерес и тоа што му се случува на водно во моментов? Во нашиот мандат немаме издадена уште една дозвола. Една издадена од предходниот така, мандат. Така да, во време на Богданович, меѓутоа сега има во процедура има уште една. Процедура барања за, да, за дозволи, кои што ние ги разгледуваме и бараме правни механизми како да го заштитиме тој дел од центар. И во предизборието разговаравме, јас ги посетив жителите што живеат на тој дел од центар, односно на водно. Мене ми е чудно зашто таму немало никогаш мораториум. Знаеме каков е пределот, зашто никогаш не се барале суспензии, зашто се доставувале дозволи, искрено. И не само за ова, и за други дозволи за згради кои што се одобрувале во тој дел од центар, поради тоа што таму е водно се белите дробови на градот, е лизгово земиште и јас барам правни механизми како тоа да целосно се собра. Во делот на дозволи за градба, понатаму во тој дел, бараме начин како да истото се стопира и да самата општина нема правни последици, односно финансиски последици. Истото сум горе-доле сигурен дека ќе го реализираме. Сакате да кажете дека можно е да се изнајдат правни механизми да ги стопирате понатамошните градби на тој дел од водно? Во овој дел каде што е дадена дозвола и таа е правосилна, ќе разгледаме начини како тоа да понатаму продолжи. Таму може утре собственикот да си го затвори
приватно земјиште. Има добиено и дозвола и правосилност. За самата таа парцела ќе поразговараме со една поголема средба со жителите и со инвеститорот, а за другите понатаму ќе се борам и ќе давам се од себе да тоа не продолжи. Дали ќе се чувствувате одговорен при евентуална хаварија на тој потек на водно, бидејќи се работи за ерозивно подрачје? Значи, бараме начини како да ги стопираме сите. И тоа да биде правно издржано и да нема последици врз општината. Јас се согласувам со жителите, затоа дополнително ќе направиме средба каде што ќе поразговараме што понатаму и како ќе течат сите работи. Дали сте подготвени да преземете радикален чекор и да останете запаметен како градоначалник кој директно се спротивставил на нехуманото градење во општината? И како би бил тој чекор? Се наоѓаме во ситуација каде што оставени се одредени тешки предмети кои што треба да ги решаваме. Спремен сум да све што можеме да спасиме во дел на јавен интерес и јавно добро и да стопираме некоја градба, да го реализирам тоа. Но тоа да не биде голема последица врз општинскиот бюджет и врз граѓаните. Благодарам. Благодарам и на вас за самото интервју.